Интензивно се работи на асфалтирање на патниот правец во село Жидилово во должина од 1 километар. Деновиве заврши и асфалтирањето на двокилометарскиот пат кон манастирот познат како Руски пат, каде се очекува деновиве да бидат поставени банкини. Средства во висина од околу 34 милиони денари локалната самоуправа на Крива Паланка обезбеди преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. На терен во село Жидилово излезе и градоначалникот Арсенчо Алексовски, кој информираше дека патниот правец во село Жидилово со ширина од 4 метри комплетно ќе биде асфалтиран за 2 до 3 дена, а реализацијата е едно од неговите предизборни ветувања. Еве, ова е втората фаза од завршување на пат или вториот пат преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието во руралниот развој и еве голема благодарност до Владата на Република Македонија и до агенцијата, а завршен е патот од мотелот Македонија до манастирот Свети Јоаким Осоговски во должина од 2 километра и овдека имаме 1 километар во село Жидилово, каде што е предвидена селска улица која ќе биде со два слоја на асфалт, значи едниот 7 сантиметри и другиот 5 сантиметри. Се прави еден навистина убав пат во ширина од 3,5 метри и пола метар банкина, односно 4 метри. И еве, мислам дека го опфаќаме баш оној најнаселениот дел во село Жидилово, каде што највеќе има потреба за тоа. Ова беше барање од населението, мое предизборно ветување, еве го остваруваме тоа. Месните жители изразија големо задоволство што по две децении ќе добијат нов функционален двослоен патен правец, кој ќе ги олесни транспортот и комуникацијата во селото. Наедно упатувајќи благодарност до локалната самоуправа на чело со градоначалникот кои се заложија за решавање на овој нивен проблем. Местното население 20 години го чекаше овој проект и сега не да е задоволно, презадоволно. Пошто имаше проблеми со атмосферската вода, не само зимни услови, летно време однесе го патот. Не можеш до самите домови населението да отиде. После, плюс овој пат е до гробиштата. Ќе се случи некој смртен случај, на раце ги носат нагоре. Ова е, викам, од огромен приоритет за населението. Само пред све благодарност на градоначалникот. А тоа е за нас тука направено. Мислим дека ќе го користиме, мислим дека е благодет. Нема да ви речеме дека требало порано, требало подоцна, кога било тога и направено е сега и сега од тука на таму да го користиме. За тоа. Убаво е, убаво е све направено. До сега ова што е направено, многу добро е направено, па од сега натака ќе се бориме за нагоре, за уште да се продолжи нагоре. Да, идеме понапред, така, за тоа, да. А сега најлошиот дел тука, значи, е направен. Може да се заблагодарим на градоначалникот и да иде само напред.